2,5 тона течен кислород за 1 до 2 дена троши болницата 8 септември за болните од COVID-19. Болницата троши точно една цистерна течен кислород за неполни 2 дена, што чини 250.000 денари дневно. Болницата се подготвува за есенскиот бран и прави реконструкција на кислородните помпи и нова база за уште 120 приклучоци кислород во целата болница. Дневно во оваа болница се користи максимумот за користење на течниот кислород, бидејќи тука се најтешките пациенти на кои им е потребна кислородна подршка, вели првиот човек на болницата Костов. Предходно пред да се појави ова ковид пандемијата, за 300 лежечки пациенти потрошњата беше околу 400 килограма. Значи околу 5 пати е зголемена потрошувачката на кислород овие 4 месеци, неголи што беше пред корона пандемијата. Значи секојдневно имаме достава од фирма со цистерна кислород. Цистерните се големина од 3,5 тона. Костов апелира до граѓаните за намалување на бројката на болни, да носат маски и да избегнуваат масовни собирања. Оние кои веќе се заразени да се пријавуваат со првите симптоми на лекар. Во оваа болница, пациентите кои доаѓаат се уште се во лоша фаза, по неколку дневно лекување дома и дел од нив веднаш се ставаат на респиратор или ЦИПАП маска. Само тогаш може медицинскиот персонал и докторите да помогнат со соодветните лекарства за да дојде до позитивен исход на болеста и да не дојде до некои компликации. Тие кои што имаат некои други коморбидитети, значи најразлични проблеми со бубрези, диабетичари, срцеви проблеми, во главном тие пациенти се здржуваат подолго во болницата. Што значи тоа? Колку подолго? Па во главном лекувањето е отприлика околу 2 недели просекот, меѓутоа има пациенти кои што еве останати се, да кажеме, и месец време. Денеска од 8 септември се испишани 15 пациенти, починале тројца, кои биле на респиратор и имало нови 12 приеми на тешко болни.